концертот на ЗДЖМ Оркестар вечерва на програмата на Штипското културно лето. На првиот ден од 38-то издание на оваа Штипска манифестација ќе се слушнат македонски евергрини во Домот на млади. На концертот како солисти ќе настапат Андријана Јановска, Светлана Јовановска и Џонили Апелгрин, а по диригентската палка на Џија Нимин. Тој вели дека за концертот вечерва има трема, но на позитивната која ја презентира одговорноста која ја имаат пред штипската публика. Трема имаме секогаш. Трема имаме секогаш и тоа може би не е трема која што ни прави да се тресеме, да не знаеме што правиме, него напротив, таа трема, јас, а и останатите во оркестрот, ја гледаме како израз на висока одговорност, кон сите очекувања што ги имаме прво ние самите кон себе, а потоа и нали публиката која што ќе ги има кон нас. Така да Штипе музички град, има и музички факултет, да има музички факултет, има еден куп признати домашни а и светски музичари, така да дефинитивно одговорноста која што ја имаме е сериозна, така да имаме треба. Концертот започнува во 21 часот и за истиот влезот е слободен. Ова е втор настан од програмата на Штипското културно лето, по изложбата која во 19 часот ќе се одржи во Штипскиот Безистен. За утре на програмата е концерт на класична гитара, на кој ќе настапа Дејан Лазаревски, Георги Трајков и Давид Кустов. Ќе започне во 20 часот и 30 минути во Штипскиот Безистен.